Учениците полека се охрабруваат, а родителите и просветарите си делат совети. На електронската адреса на МОН за пријавување меѓуврсничко насилство се уште има околу 20 пријави. Слична бројка како што беше и пред десетина дена. Тогаш најактуелна тема беше монструозниот чин во училиште во Србија и најгласно се зборуваше за темата. Училиштата допрва се засилува процесот за побезбедна училишна средина. Владата пред неколку дена донесе 10 мерки и препораки за препознавање и превенирање на меѓуврсничкото насилство во училиштата. За дел од јавноста тие се општи и дел од нив бесполезни, но за директорите на училиштата засега се единственото упатство за справување со овој сериозен проблем. Учени сме во тоа, имавме сите тие нели состаноци со совет на родители, со наставниците, со родителски средби и се така добивме насоки од Министерството за образование и наука што понатаму како да постапиме во однос на сите тие насоки кои што треба да ги спроведеме за да не се случи таков мимо настанок. Стручните служби набрзо ќе го променат начинот на работа. Ова го ветуваат властите, но се уште нема детали како ќе се изведи истото. Во едно од скопските основни училишта, Коле Неделковски, има еден педагог, еден психолог и еден дефектолог на близу 700 ученици. Според новиот протокол, тие ќе треба да посветат внимание на секој ученик поединечно преку тета-тет средби. Денес ученици од деветолетка се обучуваа, но не за превенција на насилството, туку за препознавање на корупцијата. Ова исто така е голем проблем, а надлежните се задоволни од резултатите. Најмладите полесно и побрзо препознаваат корупција. За разлика од нив, политичарите замежуваат пред нечесноста, а мерките за нив се незначителни, констатираат од Антикорупцијска. Етичкиот кодекс е помека мерка. Значи, опомена. Некој да ме опомени за нешто, па нема да помислам веќе тоа да го правам. Додека ние зборувавме за опомена на нашата конференција, се извинувам. Вие ми кажавте дека повторно го гледат истиот министер со повторно со службено возило. Значи опомената не делува. Ако е така, тогаш треба други мерки, бидејќи тие мерки не делуваат. Предходно од МВР најавија иницијатива за зголемување на безбедноста во училиштата. Директорката на основното Коле Неделковски рече дека подготовките за тоа се во тек и дека веќе имаат насоки од полиција околу тоа како да постапат. Сосема нови безбедносни упатства, кризен протокол и најверојатно ограничување на дел од социјалните мрежи за одредени возрасти ќе има од новата учебна година.